Советувам и апелирам до граѓаните на општина Тетово да ги почитуваат мерките пропишани, да носат заштитна маска, да ја почитуваат социјалната дистанца и да не се групираат во групи. Ова се постојаните апели на здравствените работници за заштита од коронавирусот, но нивните совети според состојбата на терен, граѓаните, посебно младите лица, не ги земаат во предвид. Ваква е вообичаената слика во центарот на Тетово, ретко да се забележи лице со заштитна опрема. Непочитувањето на мерките го зголеми бројот на позитивни случаи во Тетовско. Досега имаме вкупно 556 лица позитивни на вирусот, а 36 заразени веќе починаа. Поголем дел од граѓаните во последно време се инфицирани, но не знаат од каде. Од Центарот за јавно здравје Тетово велат дека најголемиот проблем е токму криењето на контактите со веќе заразено лице. Голем дел кажуваат, но има и такви кои што кријат податоци дека имале контакт со потврдено лице, со заболено потврдено лице, а има дел и што кажуваат. Од СВР Тетово велат дека сите лица кои не ги почитувале здравствените препораки во време на епидемија се казнети согласно законските прописи. Од почетокот на епидемијата до сега на 3636 граѓани им се поднесени прекршочни платни налози поради неносење на заштитни маски. На подрачјето на секторот за внатрешни работи Тетово бележиме и вкупно 314 кривични дела, непостапување според здравствени прописи за време на епидемија и три кривични дела пренесување заразна болест. Сите кривични дела се заокружени финално со изготвување на исто толку кривични пријави против 434 сторители. Најголемиот број од кривичните дела се однесуваат на непочитување на забраната за движење, односно на полицискиот час, како и на непочитување на протоколи за работа, на мерките изолација и самоизолација и така натаму. Во Тетовско деновиве заврши вонредниот скрининг на населението, каде во повеќе општини од овој регион беа пронајдени позитивни случаи на коронавирус. Голем дел од нив биле без симптоми, а претходно, според направената анкета, се движеле по јавни простори, имале контакт со повеќе лица.